Добре дојдовте во темата на неделата на Слободна Европа. Во следниве минути, преку нашиот видео избор, ви го презентираме и светот на Македонија. Последните неколку кризи и бавните одговори на Европската Унија на нив го нагласија прашањето колку тоа е последица од незиното пребрзо проширување со нови членки. Сега постои страхување дека евентуалните нови членки само ќе ја потенцираат неефикасноста на европските институции. Стандардите на Европската Унија, отворени граници, слободна трговија, заедничка валута и сето тоа врз основа на доброволно здружување на земји кои имаат висока демократија и почитување на човековите права, донесоа резултати. Поголемиот дел на европскиот континент стана место во светот со најсветла иднина не само за неговите граѓани. Оние што се граничат со Унијата почна во овие европски стандарди и вредности да гледаат крај на нивните проблеми и спас од историските и етничките тензии и поделби. Од друга страна, Европската Унија тоа го виде како можност за ширење не само на демократијата, туку и на своите пазари. Колку сето ова и помогна во незиниот пат кон напредок или напротив ја задржа во тоа. Тешко дека има некоја година како Унијата не била на работа некаква голема криза, почнувајќи од она во банкарскиот систем до преголемата задолженост на земјите членки. Тука е и руската анексија на Крим, како и на новата криза со мигрантите, кои бегајќи од сиромаштијата и војните во нивните земји, Европа им стана ветената земја. Секако дека не е соодветно сериските неуспеси на Европската Унија секогаш да се објаснуваат како резултат на несреќни случаи или на злоба. Во неодамнешниот коментар објавен во Financial Times се посочува примерот со нефункционалноста на монетарниот систем. Не станува збор за принципите на проширувањето кои се основа и за Европската Унија. Станува збор за брзината на проширувањето на Унијата и за критериумите што земјите аспиранти треба да ги исполнат. Како што земјите имаат максимум во капацитетите за прифаќање на мигрантите, така и Европската Унија има максимум во капацитетот да прими нови членки. 13 нови членки за една деценија е над тој максимум, се наведува во коментарот, во кој се додава дека проширувањето имало последици врз европската способност да одговори на шоковите во изминативе 2 децении. Прво, ја присили Унијата да го испушти вниманието од незиниот приоритет, градење на институциите потребни за функционирање на еврото. Второ, наедна земјите кои не се во еврозоната станаа побројни од оние што се таму. Така, дебатите за реформа на европските договори беа фокусирани врз правото на глас и врз заштитата на помалите земји. Имаше мислење дека еврозоната ќе доведе до банкарска унија, но откако дојде до криза во банкарскиот систем, земјите членки почнаа да се сомневаат и во тој проект. Има мислење дека кризите доаѓаат и си одат и од Европската Унија и натаму ќе биде тука. Но некои аналитичари се повеќе го поставуваат прашањето дали Унијата е институционално подготвена, например, да ги штити незините надворешно политички интереси како втора најголема економија во светот. Последните случувања во незиното соседство, долгото чекање на исполнување критериуми кои самата некогаш не ги почитува, само го зголемуваат јазот, но и сомнежите во способноста на Унијата брзо да се прилагодува на новите членки, а со тоа и на новите предизвици на современиот свет. Се повеќе членки почнаа да преземаат еднострани акции во спротивно со оние на Брисел, например Унгарија во мигрантската криза, а има и такви како Британија која на референдум ќе си ја преиспита желбата да биде во Унијата. Вистинскиот ризик не е од распадот на Европската Унија. Тоа технички е тешко да се направи. Вистинската опасност е во тоа Европската Унија да овене и да се претвори во дух, се наведува во коментарот објавен во Financial Times. Тоа беше прилогот од студиото во Прага. Нашиот неделен видео избор го продолжуваме со информација и реакција на истата тема од Скопје. Македонија над една деценија има кандидатски статус за Европската Унија, но во изминативе неколку години незиниот напредок во постигнувањето на таа цел добива се повеќе забелешки од Брисел. Постои еден вид умореност од ваквото чекање, но сепак поддршката за влез во Унијата останува голем, велат домашните експерти. 11 години откако Македонија доби кандидатски статус во Европската Унија и 6 години откако доби препорака за почеток на преговорите за влегување во западниот клуб, земјава тапка во место, а дури и во годишните извештаи во кои бриселската администрација го оценува напредокот, има се повеќе забелешки. Ако се следат испитувањата на јавното мислење за поддршката на македонските граѓани за влегувањето во Европската Унија, може да се забележи пат, но сепак таа во споредба со други земји е се уште висока. Доколку во некаде 2008-2009 година граѓаните на истражувањата за јавно мислење кажуваат дека во
96% мнозинство го поддржуваат влезот на Македонија во Европската Унија. Денеска со едно последно истражување од септември 2015, тој процент е некаде снижен на 72%. Така да генерално кога се гледа, може да се каже дека постои еден вид на изморување и тоа се огледува во овие резултати од јавни мислења, меѓутоа поддршката е се уште голема, па не можеме да кажеме дека тоа изморување ќе влијае долгорочно на нашите ЕУ аспирации. И додека се намалува поддршката кај граѓаните и извештаите за напредокот на земјава кој Европската Унија ги испорачува на владата, секоја година имаат се повеќе забелешки. Ако во 2005 година, кога го добивме кандидатскиот статус, како главна пречка беше посочуван проблемот со Грција за името, годинава земјава на 20 страници го доби извештајот на тимот експерти ангажирани од Европската комисија, а предводени од Рајнхард Прибе, во кои се наведени сериозни недостатоци во судството, функционирањето на службите за безбедност, состојбата во медиумите, изборните процеси и други области. Според Близнаковски, направени се повеќе грешки. Македонија долго време стагнира, а со настаните од последната година веќе е јасно дека земјава сериозно и назадува. Првата голема грешка што влијае на ЕУ интеграцијата е неможноста на државата да го реши проблемот со уставното име со Грција. Овој спор бил секогаш проблем за која било македонска влада. Меѓутоа, оваа влада што владее со земјата веќе 10 години, односно без малку една деценија, имаше некоја поголема комоција од другите влади да го доведе спорот до некакво решение. И што мислам под тоа? Кога ќе погледнете изборните резултати, ќе видите дека владеачката партија ужива голема поддршка кај населението. И условено таа голема поддршка, таа може да изнесе некое решение пред граѓаните кој понатаму ќе го брани и ќе го застапува со цел тоа решение да се усвои, при тоа представувајќи им на граѓаните кои се можните предности и слабости од таквото решение. Накратко, сериозните европски критики почнаа по неуспешните избори во 2008 година, на кои имаше и жртви, па на земјава и ведени дополнителни така наречени бенчмаркови. Следната година, поради посветувањето на ЕУ агендата, Македонија доби препорака за почнување на преговорите, но датум не, поради нерешениот спор за името. Во меѓувреме се смениат тројца комесари за проширување: Оли Рен, Штефан Филе, па актуелниот Јоханес Хан. Последните двајца беа и директно вклучени во решавањето на домашните кризи. Филе по настаните од 24 декември 2012 година и во постигнувањето на Мартовскиот договор, а Хан е главниот ментор на актуелниот договор од Пржино, од чие исполнување повторно зависи европската иднина на земјава. И тоа беше се во овој видеоизбор во кој ви го презентираме светот на Македонија. Следете не повторно на slobodnaevropa.mk и наредната недела.